Со зголемувањето на температурите и до 40 степени зголемен е бројот на сообраќени незгоди, колапси и јавување од хронично болни во брзата помош. Денеска до 12 часот имало два колапси на јавно место. Ако се случи некоја незгода од типот на колапс, на губење на свест, како резултат на високата температура, секако дека околината треба да го изолира паднатиот човек, да се стави пред се во сенка, да се раскомоти од облеката која што е нели прекумерна, се препорачува таа да биде посветла за да ги одбива сончевите зраци и да се повика наша екипа, така да се интервенира колку што е можно побрзо и понавремено. Од брзата помош апелираат граѓаните да не излегуваат во критичниот период, бидејќи во брзата помош работи со спален капацитет поради годишните одмори. Многу често граѓаните на телефонскиот број 194 може да добијат корисни совети. Со оглед на ваквата состојба, со оглед на редуцираниот број на екипи, за да секој добие навремено наша итна медицинска помош, да навистина бара помош оној на кој што му е потребна. Затоа што не знаеме кога навистина итно ќе ни треба, за да се постигне таму каде што е најпотребно. Денеска максималната температура во Скопје беше 38 степени и индекс на зрачење и до 10. Улиците во центарот на градот нападне беа скоро празни. Граѓаните кои излегуваат во овој период да носат задолжително шише вода, шапка и да се движат по ценки. И од стартот на оваа работна недела брзата помош ќе има работа, бидејќи од УХМР најавуваат температури и над 40 степени Целзиусови во некои населени места во Македонија и индекс на зрачење од 10.